Сојузот на Лајонс клубови на Македонија на болницата во Кочани ќе ѝ додели високотехнолошка медицинска опрема, односно најсовремен електрохируршки генератор. Овој уред овозможува прецизно и контролирано сечење и коагулација, што му дава на медицинскиот тим стабилна и безбедна енергија при различни хируршки интервенции. Објаснуваат од Сојузот. Според доктор Славица Јорданова, кардиолог во Клиничка болница Штип и претседател на Лајонс клубот во Штип, овој генератор овозможува прецизно отстранување на оштетеното ткиво, намалување на крварење и создавање чиста површина подготвена за кожни трансплантации со пократко време на интервенција и минимална траума на здравото ткиво. Донацијата ќе се реализира утре во Кочанската болница. Штипскиот Лајонс клуб е еден од најактивните во државата и е дел од Сојузот на Лајонс клубови на Македонија, кој пак е дел од најголемата сервисна волонтерска организација во светот, Lions Clubs International, е со над 1,4 милиони членови.